Ни одили јавното здравство во нагорна линија. Колку најавените реформи во здравствените домови и службите за итна медицинска помош ќе бидат во интерес на граѓаните? Каде се најавените стотина амбулантни возила? Ќе успееме ли да ги задржиме младите со оперативниот план за вработување? Ова се само дел од темите со кои што ќе разговараме на Дрнка МК со Петер Марков, пратеник од владеачката ВМРО ДПМН од Струмица, или пак јас би рекол од Новосело, но е воедно и член на повеќе собраниски комисии, меѓу кои Комисијата за здравство, Комисијата за труд, социјална политика, демографија, за надворешна политика, надворешна трговија и така натаму. Марков, добре дојдовте во подкастот на Дрнка МК. Добар ден, благодарам на поканата и исклучително задоволство што можам денеска ова предпладне да го поминам во вашата студија. Благодарам. Ќе разговараме на повеќе теми од она што го најавив, но самиот старт. Вие сте специјалист по абдоминална хирургија. 2 години сте дел од законодавниот дом на нашава земја. На самиот почеток многу ме интересира и многу ги интересира и нашите гледачи. Што е полесно или потешко да се биде? Пратеник кој што ќе носи одлуки за граѓаните или пак специјалист по абдоминална хирургија? Ова прашање е едно од прашањата кои што го добивам најчесто на било кое гостување кои што сум ги имал до сега, а исто така и од моите пријатели или луѓето кои што ме познаваат и кои што имам близина со нив. Се работи за две многу различни позиции, многу различна улога, но со една иста суштина. Тоа е да бидете достапен, да бидете од полза на луѓето кои што имаат потреба од вас. И сега нивото на кое што се разликуваат тие две професии или еве тие две, едната функција, едната основна професија, е тоа што како лекар, како абдоминален хирург, имате можност да помагате, да бидете достапен на луѓето на индивидуално ниво. Додека како пратеник или како дел од собранието на Република Македонија, имате можност помасовно да ги решавате проблемите на граѓаните преку предлагањето на закони, преку нудење на креативни решенија за проблемите кои што ги добиваме во секојдневната комуникација со луѓето. На крај се работи за енормна сличност. Јас иако сум во собранието на Република Македонија, се уште учествувам во работата во Општа болница Струмица. Имам поднесено и одобрено барање за волонтерско работење, така да поретко, за жал, многу поретко од порано, додека активно работев на својата основна професија, но секако сум и достапен и за потребите и помошта на колегите, но и за пациентите кои што не во толку масовен број како претходно, но имам прилика да влезам во операциона сала. Морам да ти кажам дека кога вака ве слушам, премногу политички ми одговоривте која е она потешка функција. И двете се одговорни во секој случај. Специјалист по абдоминална хирургија е лична одговорност. Апсолутно. Но како пратеник и таму сте одговорни, но во секој случај на заедницата. Апсолутно. И тежината, и комплексноста, и стресот кои што го создаваат работата на овие две професии, можам да кажам дека е еднаков. Дури во еден период пред да се случат изборите на кои што бев избран да бидам пратеник во собранието, имаше еден период кој што се поклопува. Мораше да отпочнам припреми за кампања и самата кампања да почне, а во исто време да бидам и во операционата сала. 100% посветеност во двете не може да има човек, треба да бидете супер човек, 24 часа во денот, се малку да ги сервисирате потребите од двете професии и во однос на тежината, најобјективно ќе ви кажам дека не постои полесна ниту од една од овие две. Значи, одговорноста, точноста, достапноста и ангажманот кој што го бараат и двете улоги се на вистина интензивно ниво и не би можел да определам која би била потешка, дали едната или другата. Двете ги работам со задоволство, на двете сум
посветен колку што е нели примарната улога која што ја негувам, но не би можел да издвојам или да исклучам некој од овие две. Но мислам дека како пратен ја имате поголемата одговорност, бидејќи станува збор за поголема заедница. Како специјалист за абдоменална хирургија, можеби заради потребите од хируршки запад или не знам понатаму. Но сега и за оние кои што имаат кардиолошки проблеми ќе прашат: "Ами извинете пратениче, што бидна со новото болничко крило?" Или пак оние кои што имаат други приоритети, не мора да бидат пациенти. Секогаш прашуваат од пратеникот. Вие се залагавте да биде готово тоа болничко крило. Постојано како член на Комисијата за здравство и како пратеник, постојано некако го туркавте тоа прашање во законодавниот дом. Неодамна бевте со премиерот овде. Реално, може ли ова есен да профункционира новото болничко крило за кој што веќе 2 години се залагате во парламентот? Така, една од обврските која што ја превземавме како дел од кампањата за пред парламентарните избори кои што се случија пред 2 години беше токму наоѓањето решенија и завршувањето на сите градежни работи, опремувања со опрема, обезбедување персонал со цел да се случи конечното пуштање во употреба на новото болничко крило. Сега, во текот на овие 2 години навистина имаше интензивни разговори, состаноци, соработки и со Министерството за здравство, но тука морам да кажам дека и премиерот на Република Македонија господинот Христијан Мицкоски посвети навистина многу голема енергија и многу големо внимание со цел да се доведе работата до тука каде што е моментално. Значи, постоеше застој од правен аспект, регулираниот правен аспект на ова инвестиција, постои момент за техничкиот аспект, кој што сега веќе доаѓаме до самиот крај и треба да се биде веќе во секој момент пуштен и одобрен техничкиот прием на самата зграда. Јас бев како некој мост помеѓу директорот на Општата болница Струмица, помеѓу централната власт, владата, односно собранието и министерството. На една од последните седници имав пратеничко прашање до министерот Азир Алиу за состојбата на инвестициите во здравството, меѓу кои што е Општата болница Струмица. И од сето тоа што можам да го согледам и динамиката со која што се реализира овој проект, јас сум оптимист дека после 30 години, после градба која што е на некој начин отпочната и можеби во некој друг систем, кој што не е демократскиот систем на Република Македонија, ќе може во ова време, јас сум горд тоа да го кажам, во време на владата на ВМРО ДПМН, во времето кога овој регион има своји представници во собранието на Република Македонија, да се реализира овој проект и не само да се реализира, туку да биде ставен на услуга на пациентите. Сега, капацитетите на таа нова зграда која што тамо се претежно за хируршките гранки, со што при преселувањето на хируршките гранки во тоа ново крило ќе се отвори простори за подобрување на условите од некои други оделенија, како например невролошкото оделение или како и да е, каде што условите се такви какви што се и граѓаните за кои што реагираат. Така да се решаваат, се подобруваат проблемите на секој ниво и од секој аспект со посветена работа и со решавање на оваа задача која што имаме превземено во предизборната кампања пред 2 години. Марков, дали и во иднина ќе лобирате за ова нова болничко крило? Знаете зошто? Не е проблем сега да се стави во функција на есен. Проблемот ќе биде со екипираноста, со опремата, а вие сте човекот кој што треба да крене рака за да се излобира за дополнителни дотации, за вработувања, за нова опрема или опремување на хируршките сали кои што ќе ги има таму. Дали понатаму ќе лобирате за целосно ставање во она комплетна слика овој нови болнички крак? Па не само тоа, значи немаме друга опција. Јас ако треба да се,
да се пресметам, тоа е еден од моите главни приоритети кои што го имам зацртано, бидејќи тука не се работи само за некоја категорија на граѓани или некоја ексклузива која што треба некој да ја добие или некоја заедница или некоја интересна група. Значи тука се работи за граѓаните од целиот регион. Услугите на Општа болница Струмица ги користат и граѓаните од општина Струмица, граѓаните од Василево, Босилово, Новосело, граѓаните од Радовиш, Валандово и кругот е само од овие 4 општини имаме околу 85.000 осигуреници. Тоа е една огромна маса на луѓе која што не само што заслужува, туку јас чувствувам и одговорност и тежина и притисок како вработен во таа институција во однос на реализацијата на овој проект. И тоа значи не само што ќе лобирам, не само што ќе бидам инволвиран, туку ќе направам се што е во моја можност, што е во однос на задачите кои што ми се доверени од страна на премиерот на државата, таму кај што можам да помогнам на директорот на болницата, кој исто така е посветен на реализација на ова, со директорот на фондот за здравство, со министерот за здравство исто така, со цел да може да се затвори кругот и да не постои изговор за нереализација, заради тоа што ние се сеќаваме. Сега, Струмица имаше честа или привилегијата да има премиер од општината. Јас сум стварно вчудоневеден и запрепастен зошто не беше тоа реализирано до сега. Јас би потпишал одма сега ние да можевме да работиме или периодот пред моето заминување во собранието да можеме да оперираме во нови хируршки сали и пациентите да лежат во европски услови. Еве така условно да ги наречеме. Но тоа не се случи. Сега, ние ја превземавме обврската од граѓаните, да, ние го изложувавме тој момент во предизборната кампања и имаме обврска да работиме со цел да го реализираме тоа што сме го ветували и за тоа што сме критикувале. Значи, одговорноста е тоа што го дава мотивот и го креира притисокот да спроведеме и да ги превземеме сите чекори со цел да се заврши ова на начинот на кој што е планиран и за кој што сметам дека ќе биде едно од поквалитетните здравствени установи во земјава. земјава. Не само обврска кон колегите, бидејќи потекнуваат од оваа институција, туку и пред граѓаните од Струмишкиот регион, бидејќи ќе дадат довербата. Така, затоа го кажав тоа. Ние имаме 85.000 осигуреници кои што се лечат во оваа болница, само од овие 4 општини: Струмица, Новосело, Босилово, Василево. А да не зборуваме дека покрај осигурениците, тука имаме туристички потенцијал, доаѓаат туристи кои што, иако не се осигуреници, можат при разни настани да имаат потреба од користење на тие услуги. Имаме наши кои што работат во странство, кои што преку летниот период се враќаат и тие имаат потреба да искористат здравствена услуга. Затоа, ако има еден приоритет кој што го имам зацртано во мојата агенда за овој мандат, тоа е едно од работите е токму отварањето на новото болничко крило и неговото пуштање во функција. Предпоставам значително ќе се подобрат и оние услуги, здравствени услуги од областа на хирургијата, со оглед дека таму ќе бидат сместени и оние оделенија и операционите сали и така натаму во хируршките гранки. Заменик претседател на Комисијата за здравство при Собранието на Република Македонија, човек кој што доаѓа од здравствените кругови, неодамна ја слушаме информацијата за реформи на здравствените домови, односно формирање на институција служба за итна медицинска помош, кој што во моментов функционира во рамките на здравствените домови. Што ќе значи, Марков, тоа? Дали ќе значи поквалит? Не знам. Многумина ќе прашат, сега формирање на повторно на уште на еден нов субјект. Колку ова реформа ќе оди во корист на пациентите? Така, да ви објаснам каква е моменталната ситуација од аспект на понуда на услугата од итната медицинска помош. Значи, итната медицинска помош моментално работи во склоп на здравствените домови во државата. Во последните 2 години беа превземени многу активности со цел на некој начин да се рекомпонира, да се реизмисли
оваа институција со цел да може да се подобри, да се зголеми опфатот и респонзивност на самата институција, односно на самите вработени. Точно е дека пред некоја недела, пред некој месец, беше испратена информација од до влада, на која што беа информирани министрите и самата влада за создавање на нова институција на медицинска помош. Но тоа не е изолиран акт кој што се планира да се реализира. Паралелно на ова оди и создавањето, односно отварањето на нов смер во рамки на медицинските факултети кои што се однесува на парамедици. Каква е моменталната ситуација во здравствените домови? Во здравствените домови моментално се обврзани во итна медицинска помош да бидат вработени лекари, значи општи лекари кои што најчесто првото вработување име во итната медицинска помош. Сега тие луѓе почнуваат да работат во таа институција, но што е многу нормално, луѓето сакаат да напредуваат, односно да се определуваат кон специјалности, кон некои можеби излегуваат да отворат приватни амбуланти и така натаму. И во таа ситуација имаме многу голем проблем со обезбедување на континуитет во задржувањето на медицинскиот кадар. Заради тоа што ако имате вие некој млад лекар кој ќе дојде, стане дел од итната медицинска помош, итната медицинска помош е фактички тоа се првите респондери, оние кои што први одговараат за било каква несреќа или било каков акутен настан кој што му се има случајно на некој пациент. И сега, ако ние на секои 2 години го освежуваме тој пул на вработени, или голем дел од тој пул на вработени, ние имаме континуирана потреба од примање нови, реедукација, значи за да се додека нели на секој му треба период да се адаптира на нова средина, нова улога. Тоа ни создава проблем. И луѓето или доколку бидеме ригидни, ќе треба да ги ограничиме луѓето во нивното напредување, но тоа не сакаме да го направиме. Затоа веќе треба да помине на Универзитетски сенат одлуката за создавање на нов смер за парамедици, кој што ќе биде како 3-годишни студии, каде што луѓето, медицинските лица, ќе можат да се запишат на фактички на Академијата за парамедици, со цел да може потребата од лекарите, тие лекари кои што се во рамки на здравствените домови, да можат да бидат внесени во процесот на нивна доквалификација во некој од специјалностите кои што државата има потреба, додека во итната медицинска помош да има еден насекаде, значи во државата, да има еден статичен тим кој што ќе биде на ниво на, како да кажем, на специјална единица, која што ќе биде наменета само за итни интервенции. Односно, тие ќе бидат професионалци, обучени за такви вонредни ситуации, односно за пристигање на местото на несреќата, за обезбедување на просторот и интегритетот на унесреќениот и да го спроведат тоа првично згрижување, односно одржување во живот и транспорт до првата секундарна здравствена установа, каде што има услови да се спроведат сите диагностички процедури кои што ќе ни дадат одговор за каква состојба на болниот се работи. Но, и не е само тоа. Да. Постои уште еден паралелен трет процес со кој што се изработува систем за дигитален систем со кој што тие луѓе кои што ќе работат како парамедици и како дел од итната медицинска помош ќе бидат во реално време поврзани со централизиран систем преку кој што преку тој систем ќе може да се следи реалната позиција на амбулантното возило. Односно, ако пријавата е некаде од некое место, распореденоста на амбулантните возила ќе биде однапред позната и ќе се знае кој може за најбрзо време да дојде до местото на несреќата.
Откако ќе пристигнат, сите тие вработени ќе бидат опремени со камери и ќе бидат поврзани со централата, каде што ќе има тим и можност за поврзување со специјалисти. Така што веќе и диагностицирањето на самиот пациент може да почне при самиот транспорт и самото внесување на пациентот во амбулантното возило. Тоа амбулантно возило ќе биде употребено со сите мобилни апаратури кои што ќе можат да допринесат до овозможување на што повеќе информации на тимот каде што е насочено самото возило, за прифатниот тим кој што ќе треба да го прифати од здравствената установа каде што се насочува овој повреден или овој пациент, ќе има веќе создадена слика за каков пациент и пациент во каква состојба пристига во нивната установа. Ако, например, има потреба од травматолог, да има достапен травматолог. Ако има потреба од абдоминален хирург, веќе да биде тука. Ако има потреба од анестезиолог и реаниматор, да биде во тимот кој што ќе го пречека пациентот на самиот влез од здравствената установа. Марков, нема да ве прашам сега како пратеник, ќе ве прашам како здравствен работник. Дали одделувањето и ова што го кажувате постојано сега во моментов на претходното моје прашање, реално ќе биде изводливо на терен и многу поефикасно ќе биде за пациентите или пак за осигурениците? Такви се сите проценки. Како здравствен работник го Апсолутно, прашувам. такви се и сите проценки, а такви се и искуствата од европските држави каде што овој систем веќе функционира. Значи ние не сме измислиле топла вода. Значи ние следиме добри практики, следиме резултати од спроведени добри практики и тоа го аплицираме кај нас во Република Македонија и инвестираме во неговата реализација. Така да сите индикатори кои што се однесуваат на функционирањето на службата на парамедици има извонредни резултати во сите држави каде што е истата имплементирана. Но овие служби ќе мора да бидат и кадровски, но мора да бидат и технички опремени. Апсолутно. Во таа насока со оглед дека постојано го слушаме проблемот. Те немаме вработени, те немаме доволно возила во службите за hitna медицинска помош. Колку како централна, како самостојна институција, сето тоа ќе се надмине. Токму во таа насока оди и решавањето на проблемот со кадрот. Заради тоа што сега ние имаме недостаток најмногу од лекари, така? И од среден медицински персонал. И ние мораме да ангажираме општи лекари кои што работат во hitната медицинска помош. Во оваа ситуација, лекарите ќе бидат вработени во секундарните здравствени установи, каде што ќе бидат насочени кон некои од специјалностите за која што има потреба самата здравствена установа. Додека парамедиците ќе се тие кои што ќе бидат одговорни и тие кои што ќе бидат на терен за да ја обавуваат оваа работа. Така да, ангажманот, сега не знам точната бројка на лекари кои што се ангажирани како дел од тимовите на hitната медицинска помош, но не е занемарлива, сериозна бројка. Ако ги ослободиме ние тие лекари да можат да се префрлат, да дојдат во секундарното здравство, ќе имаме инфлукс на лекари кои што ќе можеме да го насочиме и определиме на специјалностите каде што имаме недостаток, со цел да може според траењето на специјализациите да се создаде таков кадар и да се опреми и доекипира таму каде што е потребно од аспект на секундарна или терцијарна здравствена заштита. Што со службата со hitната медицинска помош во Ново Село пред можеби една година, тука некаде се сеќавам дека вие заедно со првиот човек на општината и директорот на здравствен дом го промовиравте дека се повторно се реобновува, функционира, ги дава резултатите или треба дополнително нешто да се инвестира. Ова го прашам бидејќи постојат вакви средини низ државата многу, каде што се оддалечени од урбаните средини, каде што можеби треба да се размислува да има такви дисперзирани служби за hitна медицинска помош. Здравствени станици. Така, здравствени станици. Така. Друга обврска, која што ја имам земено пред граѓаните од мојата општина Ново Село и претходно како лекар и како кандидат за пратеник во собранието на Република Македонија, беше реотварањето, односно обезбедувањето на дежурна служба во
општина Ново село. За жал, овој проект, така да го наречеме, никако на некој начин обременет со некакви континуирани обструкции, намерни, ненамерни, не знам како да ги дефинирам. Значи, дежурна служба во општина Ново село не постоеше, односно се укина еден долг период. Општина која што е оддалечена на 25 километри, кој што е најблиската оддалеченост, бидејќи имаме населени места кои што се по 30-32-3 километри оддалечено од Струмица, да им бидеускратено правото на луѓето да немаат пристап до итна медицинска помош, јас мислам дека е на ниво на пресуда за тие луѓе. Ако на нас не треба половина час или 40 минути, тоа амбулантно возило да помине од Струмица до Стара Коњара, Нова Коњара, Дражево или било кое од населените места, Ново Коњарево, кое што е на самиот граничен премин. Ние имаме 40 минути во еден правец и 40 минути најмалку во спротивен правец. Во 80 минути за пациент кој што е унесреќен може да се случат многу работи. Така е. Затоа тоа беше едниот од приоритетите. Просториите на здравствениот дом до добивањето на локалната власт не беа приклучени на канализација. До таму беше работата и состојбата на инфраструктурната состојба на самите простории. Откако почнавме, ја вративме дежурната служба, не во полниот капацитет како што замислуваме и ни треба, но сега моментално имаме дежурен лекар кој што работи после 17 часот до 7 часот наутро, кога се затворени матичните доктори кои што работат во општината. Уште во самиот старт по имплементацијата на тоа се доби некое решение за подобрување на условите кој што е објективно, кој што е потребно. Да се подобрат условите во зградата на болницата во Ново село, известување за затворање доколку не се направи. Сега, јас тука се прашувам, ако состојбата била таква со години наназад, зошто баш во моментот на имплементација на таа мерка, на тој проект, на отварањето на итната медицинска помош, баш во тој момент некои поединци решиле да дојдат со дадената државна власт да утврдуваат состојбата инфраструктурна на самиот објект и со цел да се даде потенцијално решение за затварање доколку не се исполнат во одредени услови. Кога тоа се случи во тој момент, јас лично со една група на посветени луѓе решивме да, колку што беше најбрзо можно и во наша можност, физички работевме со физички труд, со занаетчиски работи, да се организирано, да се надмине изговорот за или причината заради која што може да се доведе во прашање работата на зградата на поранешната болница во Ново село. И тоа го направивме без создавање на никакви дополнителни конфликти, без натегања. Туку ја превземавме одговорноста која што е реална и тоа го направивме. Сега, после, не знам колку време, значи, треба да разбереме дека итната медицинска помош во Струмица, која што е под Струмица со здравствена станица во Ново село, во одреден момент имаше вработено само еден лекар со активен факсимил. Значи, само еден лекар. И тоа не за општина Ново село, туку што ја покриваше целата територија на поранешна општина Струмица. Сите општини. Во соработка со владата, во соработка со Министерството за финансии, Фондот за здравство, Министерството за здравство, со поддршка на премиерот обезбедивме финансирање за вработување за дел од потребните позиции кои што
беа потребни со цел да се овозможи непречена работа. Во тука сакам само да го нагласам моментот на посветеноста на колегите кои што работат во итната медицинска помош, бидејќи дури по 6-7 месеци од или година дена од кога беа вработени како резултат на тоа постигање и одобрувањето на финансирањето од страна на Министерството за финансии, Фондот за здравство и Министерството за здравство, нема земено одмор со цел да овозможат работа на станицата во општина Ново село. Откако имавме и состанок на кој што разговаравме, на кој што разменивме ставови колку е важно да се одржи, бидејќи луѓето таму реално имаат потреба од дежурен лекар, за да сега откако ја постигнавме таа согласност, тие лично од своето време да посветат во одржувањето на работа, додека трае процесот на обезбедување уште Апсолутно, да разберам. уште финансирање со цел примање на многу лекари, се доаѓаме до една ситуација во која што треба да се коригира работното време, односно во која што се оневозможува на некој начин при такво сменско работење да се обезбеди присуство и покриеност на целата територија во општината. Јас не сакам да мислам дека овие како да кажам пристапи или овие активности се намерни. Сепак, нели, сите работиме во рамки на закон и треба да го спроведуваме законот, но многу симптоматично е, бидејќи во секој момент во кој што се прави позитивен исчекор кон реализација и одржување на услугата во општина Ново село, да се јави некаков проблем или некаков нов момент кој што треба да одземе дополнителна енергија во решавање и одржување на тоа решение. Паралелно, покрај, ние ќе успееме. Значи, не постои сила која што ќе направи тоа да биде затворено и да не работи. Напротив, отпочнати се во меѓувреме многу други активности за овозможување и обезбедување други услуги во рамки на зградата на здравствениот дом во Ново село. Веќе сме во организација на обезбедување на лабораториски услуги, бидејќи за обична лабораторија луѓето патуваат од Ново село кон до Струмица. Јас испратив иницијатива до двајцата директори, бидејќи тоа мора да се направи меѓуинституционално, бидејќи здравствениот дом во Струмица не поседува лабораторија, додека има лаборанти, а општа болница Струмица има лабораторија, има биохимичари кои што можат да ја прифатат и да ги изработуваат анализите од добиената крв земена на лице место во здравствената станица во Ново село. Тоа е веќе некаде при крај, има целосна поддршка од директорот на општата болница Струмица во смисла да ги обезбеди ресурсите, материјалите за венепункција, се што е потребно од страна Значи да се диспензира здравствените услуги колку што е можно поблиску да бидат поблиску до граѓаните на општина. Бидејќи ова Ново село не е изолиран случај во нашава земја. Претпоставам, Конче го имаме истиот проблем, можеби со Радовиш исто така користен, или да може да се имплементира во повеќе рурални места каде што граѓаните ќе добиваат. Апсолутно. И во разговорот на тимовите со кои што се работи е да се обезбеди позитивен пример кој што после може да послужи како пример за имплементација на другите места и на другите рурални средини. Паралелно работиме и на проекти за подобрување на инфраструктурните услови во зградата во болницата во Ново село. Пред 3 или 4 дена министерот за здравство потпиша договор со EU for Health, се вика проектот, во кој што ние како држава, како здравствени институции, но и сите стручни организации ќе имаат пристап
за користење на европски средства, европски фондови со цел реализација и со цел создавање и реализација на здравствени проекти кои што јас сметам дека се најпотребни во средините како нашиот регион или руралните средини во Струмичката општина или поранешната Струмичка општина со опфатот на останатите 3 општини. Ова сега што ми го спомнавте, потпишен е договор со Европската унија за здравство, односно користење пари за пристап до фонд кон кој што ќе има пристап не само државата, не само Министерството за здравство, туку сите стручни организации и невладини организации за апликација и реализирање на проекти кои што се однесуваат на здравството. Меѓу редови, здравствен дом Струмица и ЈЗО општа болница може да аплицираат од овие фондови, например, за некои реформи или дисперзирана лабораторија во Ново не само село. лабораторија. Како пример? Можностите се, можем да кажем, неограничени, но само треба да се биде креативен и треба да се седне и да се сработи задачата. А тоа, зашто сме решени да го правиме, тоа е да работиме и да бидеме посветени. Заради тоа што кога имате можност да добиете пари без пари, да ги ставите во функција во решавање на проблемите на собствените граѓани, тогаш кој е изговорот да не се реализира? Да, апсолутно, а парите се во моментов најголемиот проблем во било кој сектор, дури и во здравството, со оглед дека кога има пари може да се дојде до подобри услови. И сега кога сме кај подобрите услови, често пати граѓаните слушаа од владата дека ќе се набават нови стотина амбулантни возила кои што ќе бидат насекаде дистрибуирани. Докаде таа поставка? Со оглед дека сте вие пратени код владеачката, човек од здравството. Конечно ќе ги добиеме ли тие амбулантни возила кои што ќе бидат значително подобра здравствена услуга за пациентите? Новаа тема баш разговарав синоќа, бидејќи работевме до касно во Собранието на Република Македонија. Една од точките кои што ја имавме на дневен ред како Комисија за здравство беше законот за органодарителство и имавме и состанок со Министерството за здравство и меѓу другото ја отворивме и таа тема. Значи, тендерот за набавка на возила е поминат, роковите за жалби во прв степен се веќе поминати, имало жалби, одлучено, сега има некоја дополнителна жалба од физичко лице, како не ме фаќајте за збор, бидејќи тоа е усно пренесено, така и го пренесувам, но има некои 2 недели за одлука на Комисијата за одговор по самата жалба и откако ќе заврши тој рок, веќе ќе може да се пристапи кон набавка, кон потпишување договор и набавка на амбулантните возила. Сега за начинот на дисперзија на самите амбулантни возила е по претходно утврден и договорен распоред со самите директори на здравствените установи, односно не по субјективно барање, туку по објективни потреби на самата здравствена установа. Секој директор имаше обврска да даде опис, бројка и опис на моменталниот возен парк со кој што располага и соодветно на тоа ќе биде определена бројката за доделување на амбулантните возила во градовите по внатрешноста во кои што нели спаѓаат и општа болница Струмица, здравен дом Струмица. На почетокот во првата фаза, по првите возила кои што ќе бидат добиени, ќе биде пуштено по едно возило во секој регион и секоја институција, а подоцна во уште еден наврат ќе бидат додистрибуирани и останатата бројка на нови амбулантни возила. Што можам да кажам дека тоа е една од поголемите инвестиции кои што се имаат случајно во здравството, во обезбедувањето на услови за пациентите да добијат по добра здравствена услуга и по добра на крај елитна медицинска помош и транспорт на пациенти. Предпоставам дека ќе од тие стотина амбулантни возила ќе има овде и за ЈЗО општа болница и за здравствен дом заради потребите и за транспортот, но и секако за пациентите од Струмишкиот регион. Петар Марков, пратеник од водеачката ВМРО ДПМН, гостин во подкастот на ДНК МК.
Пратениче, деновиве представници од Агенцијата за вработување и од Министерството за економија го промовират оперативниот план за вработување, односно мерките. 7, 10, 20.000 евра грантови кои што се доделува се со цел за отварање на сопствени бизниси и само вработување. Според вас, колку овој оперативен план, како што беше и минатата година, како што и оваа година ќе придонесе за задржување на младите и помош, поддршка за креирање бизниси на сопствена територија? Сега вака, тоа оперативниот план за вработување е една од мерките кои што државата ја превзема, кои што вродува со мерливи резултати. Зошто го кажувам тоа? По 2 години од превземањето на централната власт, односно на власта во Република Македонија, имаме создадено 17.000 нови вработувања, односно процентот на невработеност во државата е доведен до 11%. Зошто ги земам овие два параметри? Бидејќи стапката на невработеност може да се намалува како резултат на иселување на луѓето, односно прекинуваат да бидат активни баратели на работа и не постојат во самата евиденција. Бројката на 17.000 нови вработувања е тоа што ни го дава сразмерот со намалувањето на процентот на невработеност. Со имплементацијата на оваа мерка, ние имаме реализација, односно обстојување на тие бизниси кои што се помогнати со грантови од државата во од 70, 80, па дури и до нешто под 90% во обстојување на самите бизниси. Кој е тука моментот што државата сака да го направи пред се кај младите луѓе, нели, бидејќи имаме една најголемата поддршка. И најголемиот интерес е за самовработување до 29 години младите. До 29 години, така. Со овозможувањето на тој грант на младите луѓе, државата сака да го олесни моментот на одлучување на човекот, на младиот човек да се впушти во отварање на сопствен бизнис. Ако има еден од проблемите кој што е најголемата болка за решавање, тоа е обезбедувањето на почетниот капитал за отварање на некаков бизнис. Тука владата излегува во пресрет на младите предприемачи, им доделува грант од 10.000 евра за млади до 29 години, кој што нели некој ќе рече можеби е малку, некој ќе рече можеби е многу, бидејќи имаш и на едно место и такво прашање што би се случило нели ако не ги искористиме сите средства што нели не сум уверен дека не бидат искористени. Така. И кога државата интервенира во охрабрувањето на луѓето, на младите луѓе, да отворат собствени бизниси, да бидат сам своји газди, тогаш и желбата, мотивацијата кај младите луѓе да го одржат тој бизнис кој што самите го создаваат е многу поголема и се борат и со конкуренцијата и од аспекти во насока на тоа да понудат подобра услуга, да понудат подобар продукт и затоа обстојувањето на овие бизниси е во најголем процент се реализира и по неколку години од добивањето на грантот. Сега, откако ќе бидат отворени тие бизниси, после тие луѓе можат да користат и од завршувањето на мерката, за која што има обврска да бидат одржани како 2 години да бидат пријавени и за кои што ќе треба да бидат пријавени и да бидат плаќени придонеси за пензиско и здравствено осигурување, после стануваат подобни да можат да користат и други државни мерки со цел проширување, унапредување на бизнисот, вработување на други невработени лица и така натаму. Значи, државата овозможила филозофија во која што луѓето кои што се спремни да го вложат своето знаење или доколку сметаат дека го немаат, да им овозможи да се стекнат со вештини, заради тоа што мерката не е само државата ти дава пари. Државата ти овозможува
работа со луѓе кои што ќе ви помогнат да го изработите бизнис планот, кои што ќе ви направат обука за предприемаштво и како да го одржувате, го добивате грантот и после се зависи од вас, односно од вашата енергија која што ја вложувате во одржувањето и во работата на тој бизнес. Само податок, 70% од отворените бизниси функционираат по овој основ, функционираат и повеќе од 5 години токму од грантовите кои што се добиени. Она што сака, ова прашање ги го постави со оглед дека сте дел од комисијата за труд, демографија, млади и така натаму. Сметате ли дека треба некоја надградба, проширување? Таа поддршка, добро го рековте, дека и после 2 години има државата за оние кои што го отпочнале тој бизнис. Имам чувство, пратениче, дека тешко доаѓаат информациите до популацијата и дека има некоја недоверба дека ќе биде тој кој што ќе добие грант или поддршка од државата за реализација на својот креативен бизнис. Дали размислувате на тоа поле да го симнете не само во Струмица, и во Новоселово, и во Ловица, граѓаните да знаат за оваа мерка? Апсолутно. Некако тешко доаѓаат тие информации до обичните граѓани, до оние до руралните средини. Апсолутно ве разбирам. Во однос на тоа прашање ние веќе и преку соопштенија и преку организација на некој начин на роудшоу низ државата, кои што беа тимови формирани од заменик министерот за економија Маријан Ристевски со директорите на агенциите, подрачните единици за агенциите за вработување, со луѓето кои што се дел од тие заедници, меѓу другото имаше и во Струмица презентација на мерките, имаме пуштено соопштенија до медиуми, имаме до преку социјалните мрежи на нашето непосредно окружување и навистина луѓето се заинтересирани. Значи до нив доаѓа информацијата и се јавуваат, прашуваат, бараат информации. Меѓу другото, и ова мое гостување денеска кај вас, би сакал да го искористам и да ги охрабрам младите да го направат првиот чекор. Интересот е голем, дури и да не добијат во овој момент, да не го добијат грантот, нека го направат првиот чекор. Бидејќи, нели, условите за добивање на грантот се да биде во една од мерките е до 29 години, другата е над 29 години за спојувањето, треба да биде активен барател на работа, да има завршено средно образование и да има желба да отиде до агенцијата за вработување со цел да каже добар ден, јас дојдов да аплицирам за грант. Верувајте, вработените ќе го прифатат и ќе му го нацртаат целиот процес и ќе му возможат избор на тимови со цел да му помагаат и да му асистираат да дојде до тоа што е посакувано. Новото е во моменталната ситуација, промената во процесот на добивање е тоа што тој примарен влезен прашалник кој што треба да се пополни од страна на самиот барател на грантот за самовработување, го изработува на лице место електронски во самата агенција за вработување. Тоа е со цел да се тргне целиот субјективитет од процесот на одлучување, бидејќи врз основа на знаењето кој што го има претходно или капацитетот за снаоѓање кој што го определува обстојувањето на бизнисот доколку нели го добие грантот, постои прашалник кој што се динамичен прашалник, не е ист за сите, од прашања кои што ќе треба да бидат одговорени и врз основа на тие одговори се определува дали човекот кој што поднесува продолжува понатаму во изборот, во обуките за креирање на бизнис план и во тоа е предноста, и тоа е еден дополнителна надградба, бидејќи на тој начин ќе стекнеш искуство како се изработуваат тие бизнис планови, па ќе да разменеш искуства со одредени други пријатели кои што нели на некој начин
се добиваат дополнителни информации. Не се до 3 јули е огласот. Оние кои што имаат креативна замисла, се до 29 години, може да се надева дека ќе И на добијат 29. грант до 10.000 евра, а оние над 29 години грант до 7.000 евра, доколку пак се здружат двајца, може да добијат и 20.000 евра. Значи, само да имате креативна мисла за реализација на бизнис. Но тој бизнис да не биде во тоа областа на земјоделството, мораме тоа да го потенцираме, со оглед дека пак има други програми кои што се наменети за земјоделието. Така, земјоделство, игри на среќа, убојни средства како беше така. куш, не знам, така производство на амуниција, оружје и така натаму, за тие и за здравство, за формирање на ПЗУ не се однесуваат овие мерки. И за такси компании, за се друго, да. Да, за тоа сакав сега со волност на земјоделството, со оглед дека често пати ви сте од земјоделски регион, колку и да сте здравствен работник, сте од земјоделскиот регион, ги слушате критиките, ги слушате пофалбите, но имаме ли доволно поддршка за земјоделството? И што визија имате, пратениче, вие сте таму во собранието за подобро земјоделие? Мора нешто да се менува, бидејќи континуирано ги слушаме поплаките. Уште првиот ден кога влегов во собранието, нели, кога сте избран за пратеник, влегувате, се конституира собранието и почнува формирањето на работните тела на собранието, почнува формирањето на комисии. Јас уште тогаш, односно уште вечерта после тоа, разговарав со координаторот на пратеничката група и побарав од него експлицитно да бидам дел од некои групи за соработка кои што излегуваат од конвенционалниот начин на размислување на околината во која што припаѓам, во насока на обезбедување на можности за земјоделците од нашиот регион. Сега, нели, да, ние сме пратеници во собранието за сите граѓани, но сепак, нели, пристрасноста и чувството за припадност во заедницата од која што доваѓате е изразено и определбата во некои работни тела беше мотивирана токму од тој момент. Гледајќи и бивајќи во комуникација со земјоделците од регионот, јас можев да нотирам неколку проблеми кои што ги имаат, односно, нели, најголем проблем е во пласманот на земјоделските производи кои што се произведени, пазарите кои што дел од нив се затвараат заради геополитички моменти кои што се динамични и се случуваат, се менуваат од ден за ден, заради високата цена што сега беше наизразена за ѓубривата без кои што репроматеријалите, така, и репроматеријалите без кои што не можат да работат земјоделците, и доколку ние претходно бевме свесни, нели, за некакви доминантни пазари кои што ги имаше, кон кои што беа насочени производите, јас побарав од координаторот да бидам дел од пратеничката група за соработка на собранието на Република Македонија со парламентите на земјите од Блискиот Исток и Арапскиот залив, и исто така сум председател на групата за соработка со парламентот на Азербејџан. Сега. Зашто баш? Па така. Да. Од искуството, од нели економската логика на тоа каде е побарувачката за одредени работи, каде е вишокот за одредени работи. А тоа се потврди и преку воспоставената комуникација откако, нели, влегов на овие позиции. Значи, државите од Блискиот Исток велат вака: ние имаме нафта и имаме пари. Немаме земја и немаме вода. Отварање на патот на нашите земјоделци кон пазарите на тие држави
е нешто кое што ние треба да го пробиеме. Да се стремиме. Во прв момент, да. Но кој е нашиот недостаток во однос на потребите на тие држави? Ние мораме да работиме на локално ниво, на регионално ниво, на организација и на здружување на земјоделците. Знам дека луѓето креваат некој гард кон овие процеси. Знам дека луѓето можеби гледаат примери кои што биле неуспешни, кои што биле злоупотребени и така натаму и така натаму. Но ако постои не единствено, ако постои некој начин кој што ќе зголеми нивната вредност како производители, е тоа со здруженото настапување кон пазарот. Не само за да биде продадено нивното производство, туку да се овозможи побарувачката на сериозните заинтересирани купувачи на производите, да може тоа да се испорача во количините кои што се потребни. Од друга страна, мораме да работиме на веќе го имам искомуницирано со моја генерација на земјоделци, со моја генерација на предприемачи кои што се занимаваат со, например, обработка на земјоделски производи, кои што извезуваат готови производи. Мораме да работиме на диверзификација на производите во кои што нашите земјоделци вложуваат, бидејќи барањата на пазарите кои што има потреба не се секогаш насочени кон производите кои што ги произведуваме ние во нашиот регион. Ова не може да биде наметнато, ова не може да биде определено како закон, тоа ќе произведувате. Ова мора да биде заедно соработка со самите земјоделци, со пронаоѓање на рацио, со пронаоѓање на согласност, со пронаоѓање на разбирање едни со други, дека единствено заеднички ќе можат да го заштитат својот интерес. Колку што може, колку што е можно повеќе од чекорите, од производство до дистрибуција, односно доаѓање на продуктот до рафтот во некој маркет, во некоја држава, да се задржи тука. Моментално нашиот земјоделец учествува само со неговата работна рака, со механизацијата која што ја поседува и во инвестицијата во репроматеријалите за производство. Од моментот на напуштање на тоа производство на нивата, веќе некој друг почнава да го создава тој проект. Ако можеме, секој нареден чекор кој што излегува по излегувањето на производот од нивите, да биде задржан тука, да биде сервисиран, да биде понуден од страна на производителот, ќе се зголеми сериозно процентот за неговата заработувачка. Во тој контекст, во соработка со МАШАВ, Израелската агенција за меѓународен развој и соработка, и заедно со нивниот земјоделски тренинг центар, ни овозможуваат да испратиме наши луѓе кои што имаат познавање од англискиот јазик, се разбира, да одат на 20-дневна посета во можеби еден од светски најквалитетните центри за земјоделско производство. И тоа не на земјоделско производство, тоа ние сега да ги учиме нашите земјоделци како да произведуваат. Не. Значи, од организација на земјоделскиот сектор, политики, стратегии, користење на системи за поддршка на земјоделството, управување со водата и наводнувањето, бидејќи ако некој знае како се управува и рационално се користат водата и тоа се тие. Како се управува со
системи за интензивно производство на земеделски производи. Како да се имплементираат системи за климатски предвидувања и за паметно земеделство, за смарт земеделство. Како да се пристапува кон земеделското предприемаштво, односно како луѓето да добијат од нива готов производ, како да го изрекламираат, како да го понудат и како да го пласираат тој производ и како земеделството може да биде користено како центар на организација на една рурална заедница и нели во контекст на екосистемот во кој што функционираат луѓето кои што нели подоцна би биле тука. Нашата слика за земеделството е низ призмата на тоа што ние тука го гледаме на нашето поднебје. Колку што ве разбрав, треба здружување, договорено Абсолютно. и менување на праксата и навиките во однос на сваќањето и организацијата на самото земјоделско производство. Така, лесна адаптација со цел максимизирање на заработката на земјоделецот. Тоа се двете екстреми кои што треба да ги постигнеме. За целиот процес, ако треба да се направи некаков прв чекор, доколку постојат млади луѓе, постојат, јас сум искомуницирал веќе со дел од нив, кои што би сакале да бидат изложени на такви нови примери, на таков нов концепт на производство, што ќе го зголеми, што ќе го диверсифицира производството, што ќе го зголеми приносот од единица површина, што ќе доведе до постигнување на подобра цена во пласманот на производството, нека го прифатат. Овој предизвик, слободно, мојот контакт е на веб страницата на Собранието на Република Македонија, нека ме побараат телефонски, нека ми пишат имейл порака, ќе се организираме, ќе ги испратиме 20 дена на таа обука, на тој тренинг, од секој аспект, значи цел затворен циклус, да можат да бидат сами своји газди. Да стекнат искуства, да видат како е сето тоа организирано, за да можат тока да го имплементираат. Со имплементација на нови технологии. Заради тоа што земјоделството е отидено напред, да луѓето не користат пумпи за прскање, користат дронови, користат, се согласувам. Користат сензори за испитување на влажност, на минерали, на снабденост со минерали на почвата и ред други. Сега, јас дури и не би можел да навлезам толку длабоко во можностите, дури самите земјоделци, самите стручни земјоделци многу подобро би го разбрале тоа отколку што јас можам да го донесам, бидејќи нели се работи за професија на некој начин. Ако може или ако има нешто, нели, на кое што сум се посветил да го обезбедам да биде достапно тука за нашиот регион, а да не биде тоа стандардното, ќе ги собереме врејките и гајбите, ќе ги пуштиме во некаде во некоја дали европска или друга држава, ајде да видиме што можеме да направиме и кој е нашиот капацитет. Јас верувам дека во моментот кога ќе се случи првото отварање на таков капацитет, ќе биде препознаено, ќе биде масовно имплементирано и побарано да се помага. Тука се отвара можности за користење на фондови за инвестиции во земјоделство, за механизација. Тука, значи, се тргнали, значи го надминеме ли тој момент за на одбивноста кон имплементација на нешто ново, јас сметам дека можеме да создадеме сосема нова слика и нов свет во секторот земјоделие. Да, секогаш апелите биле на земјоделското производство да му се додаде додадена вредност, односно да се преработува и да се размислува на производство, готов производ кој што ќе му се пласира. 60 минути пратениче помина како ништо. Се надевам дека одговоривме, имавме можност да бидеме и да ги поттикнеме на размислување на нашите гледачи во однос на темите кои што ги опфативме, што со здравството, што со мерките од оперативниот план за вработување
поврзување, но и со ова со земјоделството, кој што е доста болна тема, со оглед дека сите тежнееме кон пласманот, но мора да се наоѓа начин на производство на готови производи кои што ќе бидеме конкурентни на пазарите или пак да се договараме или пак да се здружуваме со цел да се задоволуваат сите тие потреби. Јас ти благодарам што беше дел од подкастот на РНК МК. Се надам дека ќе имаме можност и повторно да се видиме со некои новитети кои што доаѓаат од законодавниот дом. Новитетите веќе треба да се наближуваат кон реализација, така да нели потрошеното време од претходните 18 месеци треба да кулминира, треба да почне да кулминира еден по еден проектите на кои што се работеше. Јас ви благодарам на можноста денеска да бидам ваш гостин и да поразговараме за дел од овие теми. Верувајте, ќе има многу набрзо и се надевам дека ќе имам можноста повторно да бидам поканет и да бидам дел од. Така, за крај, каде може да го најдете Марков за можни контакти, средби или пак пријавување ова што го рековте за Израел? Како што кажав, мобилниот телефон ми е речиси достапен приватниот, а исто така и службениот е објавен на веб страницата на собранието. Во мојата канцеларија за контакт со граѓаните во Новосело, како што и со сите соработници кои што на граѓаните им се познати преку колегите од Општа болница Струмица. Значи не постои некакво ограничување во однос на достапноста. Впрочем и ќе постои сега, бидејќи имаме покрај работата во собранието, имаме и реконструкции во рамки на самата партија, како нели реизбори, општински комитети, така да ќе имаме интензивни контакти и низ целиот тој процес со граѓаните, со цел нели и основната организација која што имаме, тоа е ВМРО-ДПМН, да ја искористиме како еден портал за пристап кон граѓаните. Марков, ти благодарам што бевте дел од емисијата. Ви благодарам на поканата. А вам, почитувани, ви благодарам за вниманието. Во изминативе 60 на минути со вас и со нас беше Петар Марков, пратеник од гледачката ВМРО-ДПМН. Секој добро.